Ми се Добро вечер. Започнува саботното коло на Лото 7 на Државна лотарија. Повторно се надеваме на вредни лото, но и џокер добивки, како и на одвоени суми на добивки доколку го извлечеме црвеното топче. Вечерва во игра се 10 милиони денари, сума загарантирана од страна на Државна лотарија, како и џокер премија во износ од над 1 милион 700 илјади денари. Земете ги своите среќни пенкала в рака, можеме да започнеме откако ќе го добиеме зеленото светло од страна на комисијата. Добро вечер за вас, добре дојдовте. Господја Билјана е вечерва претседател. Дали можеме да започнеме, Билјана? Благодарам, Маријана. Да, сѐ е подготвено и оваа вечер. Комисијата е подготвена да се погрижи за регуларноста. Посакуваме многу среќа на сите играчи на Лото и Џокер. Може да започнеме. Ви благодарам многу. Ве оставам да ги надгледувате одблизу двете игри вечерва. А вие, драги мои, подгответе се кај да не следите во овој миг. Така, и можеме да се информираме за уплатата и фондот на добивки. Уплатата за вечерашното 25-то коло е 3 милиони 61 илјада 260 денари. Има одиграно 102 042 Лото 7 комбинации. Фондот на добивки е 1 милион 530 илјади 630 денари и фондот за седумка 10 милиони денари. Извлекувањето може да започне во секој миг, топчињата нека паднат токму сега. Лото играчи, ви посакувам многу среќа. Да видиме кои ќе бидат вечерва среќните лото броеви, што ќе ни донесат истите. Дали повторно ќе ни израдува црвеното топче кое што ќе ни донесе двојна радост, дупли суми на добивки, не знаеме. Останува да се надеваме на најдоброто, освојувањето на нашата седумка. Го имаме првиот број, тоа е бројот 10. Заокружете го бројот 10, вечерашното коло го започнуваме со бројот 10. Одиме понатаму на ред е вториот број. Следниот извлечен број е бројот 3. Го извлековме бројот 3. 10 и 3. На ред е третиот број, а тоа е бројот 34. Заокружете го бројот 34. Продолжуваме со извлекувањето на четвртиот лото број. 33. Го извлековме бројот 33. Веќе имаме добивки со четири погодоци. 300 денари изнесува добивката со четири погодоци. 26 четворки сега за сега. Следниот извлечен број, драги мои, е бројот 8. Заокружете го бројот 8. Да видиме што ни носи овој број. Една петка и многу добивки со четири погодоци. Продолжуваме со извлекувањето на шестиот број. Следниот број е бројот 29. 29 е нашиот следен број. Овој број ни донесе 17 петки, многу добивки со четири погодоци, сѐ уште немаме добивка со шест погодоци. Останува уште само еден број до крајот на извлекувањето. Последниот број е бројот 2. Го извлековме бројот 2. Како што можете да забележите, со шест погодоци немаме добивка, ниту пак седумка вечерва, но имаме многу добивки со пет и со четири погодоци. Ова се среќните броеви: 10, 3, 34, 33, 8, 29 и бројот 2. Добитната комбинација за вечерашното коло гласи вака: 2, 3, 8, 10, 29, 33 и бројот 34. И можеме веднаш да го проследиме неофицијалниот извештај. Вечерва, Со пет погодоци имаме 54 добивки со вредност од 10.595 денари и со четири погодоци имаме 1288 добивки со вредност од 300 денари. И во следното коло знаете дека играте за 10 милиони денари, сума гарантирана од Државна лотарија. Честитки до сите оние кои што вечерва си освоија добивка. На останатите ќе им посакам повеќе среќа во некое наше следно коло. Многу добивки со пет и со четири погодоци. За жал немавме добивка со шест погодоци, ниту пак седумка, но останува да се надеваме. Можеби во следното коло среќата ќе ви се насмевне токму вам, затоа отидете до најблиското продажно место на Државна лотарија, уплатете ги своите седум среќни броеви. Е, сега имам и супер вести за вас, драги мои фанови на големи добивки. Денес е вашиот ден. Само денес играте за бонус од 30.000 денари од мега празникот на megawin.mk, затоа влезете веднаш на megawin.mk и пробајте си ја среќата, почувствувајте ја среќата токму денес, може да освоите 30.000 денари. А сега во продолжение да се потсетиме на прилогот кој што го снимавме низ улиците во Битола. Ги прашавме жителите што би направиле доколку ете освојат некоја голема добивка од играта Лото 7, па да ги слушнеме нивните одговори. Играта на среќа Лото 7 на Државна лотарија нуди најголемата премија во нашата земја во моментов. А со верба во вашите среќни броеви, можеби токму вие ќе бидете следниот добитник. Ги прашавме битолчани што ќе си купат ако добијат на лото. На летовање. Парите ги потрошам, ќе дам на бездомници деца. Ќе си купите нешто? Еден стан само за децата и се друго за бездомниците ќе поклонам. На шетање. Шетање низ светот, посебно Италија, Шпанија и така латинските земји. Да, тоа ни остана уште во животот. Со толку пари, јас шо знам шо да направам. Ќе му го најдам чарето. Ќе видиме. На патување околу светот. На децата ќе му ги поделам. За вас ништо? Ништо за мене. И како да? Така. Па, инвестиција нешто, не знам, недвижнина. Ќе шетам низ светот, Дубаи, ваму, таму. На некое убаво патување. Ќе си купиме, за внуците ќе си купиме станови. За што би ги потрошила? Еве, со мајка ми сум сега, би ја однесла на некое убаво патување. Би помогнала на некој кој што во мојата околина има потреба од тоа. И би си купила нешто за себе. Не знам, да. Ќе си купам нешто сигурно. Станче, количе, ово, она, нешто тоа. Среќата не е во парите, но малку повеќе пари овозможуваат малку повеќе исполнети желби. На крај, игрите на среќа се само тоа. Не се наменети за лица под 18 години и мора кон нив да се пристапи одговорно. Така е, играјте одговорно. А сега стигнавме до втората игра, Џокер. Се надевам дека сте подготвени за Џокерот. Пред да ги извлечеме среќните Џокер броеви, да се информираме за уплатата и фондот на добивки, а вкупната уплата за вечерашното коло е 493.050 денари. Фондот на добивки е 246.525 денари и вечерва, драги мои, премијата на Џокерот изнесува над 1 700 000 денари. Извлекувањето може да започне, топчињата нека паднат токму сега. Џокер играчи, ви посакувам многу среќа. Да видиме кои ќе бидат вечерва среќните Џокер броеви, што ќе ни донесат истите, за што ќе се радуваме оваа вечер. За почеток запишите го бројот 6. Вториот број на Џокерот е бројот 8. Третиот број е бројот 3. Четвртиот број е бројот 7. Претпоследниот број е бројот 5. И последниот број е бројот 2. Ова е комбинацијата: 683 752. 683 752. За кратко ќе го имаме и неофицијалниот извештај. Вечерва со четири погодоци имаме пет добивки со вредност од 6449 денари. Со три погодоци имаме 27 добивки со вредност од 1194 денари. Со два погодока имаме 278 добивки со вредност од 116 денари и со еден погодок 2843 добивки со утешна вредност од 30 денари. А погледнете, во следното коло нашата Џокер премија ќе изнесува над 1 750 000 денари. Честитки до сите оние кои што вечерва си освоија добивка, на останатите ќе им посакам повеќе среќа во некое наше следно извлекување. Бидете со нас секоја среда и сабота во 20 часот на фреквенцијата на Канал 5 телевизија. Се гледаме идниот пат во исто време. Чао, чао.